Во животот ме водеат три принципи: искреност, честност и трудолюбивост. И по 5 години со истите тие принципи стојам исправен пред вас. Бев вреден, работев честно за благосостојбата на моите сограѓани, пропатував ни светот, но никогаш не го заборавив мојот народ, рече на денешниот митинг во Велес кандидатот за председател на коалицијата за подобро Македонија Ѓорги Иванов. Тој истакна дека честопати доаѓал во Велес за да ги подржи иницијативите на градоначалникот на пратениците на невладините организации за подобра иднина на велешани во здрава чиста околина. Со чист образ, како што рече, Иванов ја побара поддршката од велешани. Јужниот сосед веќе две децени не оценува и бара од нас да се откажеме од собствениот идентитет. Како претседател, нити сум прифатил, ниту мислам да прифатам промена на Уставот на Република Македонија. Да прифатам да се промени уставното име на Република Македонија. Нема ни да прифатам идеи или предлози што би го загрозиле македонскиот национален идентитет, посебноста на македонската нација, македонскиот јазик, но и македонскиот модел на соживот. Иванов подвлече дека Македонија ќе продолжи со реформите и просперитетот на економијата во земјава. Тој призна дека најголем проблем за велешани е невработеноста, но исто така вети дека состојбата ќе се подобри. Многу луѓе кои барајќи работа ја напуштаа Македонија, го напуштаа Велес. Но ова состојба веќе се менува. Работејќи како тим со владата, со министерствата, со сите одговорни субјекти, во Македонија се отворија 120.000 нови работни места. До крајот на годината се очекува да се отварат уште 10.000 нови работни места. Функцијата на еден председател огледало на напредокот, интегритетот и суверенитетот на една држава, рече заменик председателот на владата на Република Македонија Владимир Пешевски, и подвлече дека и во иднина како и досега ќе соработува со Иванов. Историјата ни покажала дека големите председатели се запомнети по нивните лидерски способности, по љубовта кон татковината и кон својот народ, по достоинството кое го поседувале и по делата кои ги оставиле позади себе. Барајќи ја повтор пат поддршката од велешани, Иванов ги потсети за новоотворената фабрика во Кавадарци, во која досега се вработија 600 велешани, а до крајот на годината уште 400, како и за новата индустријска зона во Караслари, во која се очекуваат странски инвестиции и нови работни места.